Поранешниот председател на Сојузот на синдикатите на Македонија, Живко Митревски, на пресконференција информираше дека најавениот конгрес на ССМ, од како што вели нелегитимното раководство, е прогласен за нелегитимен и од страна на Европската конфедерација на синдикати, каде што со писмо доставено до ССМ на 3 ноември оваа година, јасно се кажува дека Европската конфедерација на синдикати заедно со Светската конфедерација нема да присуствуваат на овој конгрес, бидејќи го сметаат за нелегитимен заради тоа што биле повредени низа демократски правила кои се поврзани со слободен избор и оневозможување на присуство на повеќе синдикати во донесувањето на одлуките, како и да не присуствуваат при кандидатурите. И со овој чин се потврдува статутарното насилство кое се вршеше досега и со овој чин се потврдува статутарното насилство кое елиминира повеќе кандидатури во Сојузот на синдикатите на Македонија, дури и последната која беше поврзана и со поддршка од 6 синдикати кои не само што имаат повеќе од една третина од членството, туку напротив имаат повеќе од половина од членството. Исто така сакам да информирам и јавноста дека овој конгрес ќе биде бойкотиран и нема да присуствуваат овие 6 синдикати. Во најава е и од она што го има во последните разговори дека и уште еден дополнителен синдикат со делегатите нема да присуствува, па тоа значи дека навистина нема да има никаква апсолутна легитимност одржувањето на ваквиот конгрес, согрет на тоа што не само што не е признат и од Светската и од Европската конфедерација на синдикати, истовремено нема да признат да биде признат и од делегатите од ваквиот конгрес. Митревски ги повика и оние делегати кои планираат да присуствуваат на конгресот да не бидат соучесници на овој нелегитимен конгрес и на гранските синдикати кои ги притискаат своите членови да присуствуваат на истиот. Митревски информираше и дека добил уверување од премиерот и министерот за труд и социјална политика дека од нивна страна нема никакво мешање околу овој настан и дека тие даваат поддршка на се што е во рамките на законот. Митревски предупреди дека ќе биде опасна можноста нелегитимниот конгрес да се претвори во легитимен, со што социјалниот диалог би бил донесен во крајна опасност во државата, со низа фискални последици кои можат да следат доколку едно нелегитимно раководство потпишува колективни договори.